Штипјани денеска повторно го слушнаа ѕвоното на саат кулата. Пробните обиди за повторно ставање во негова функција се успешни, информираа денес од Штипскиот музеј, под чија заштита е и овој споменик од културата. Проект за реставрација на саат кулата има, но сега се бара донатор кој финансиски ќе го помогне повторното возобновување на споменикот кој датира од 1650 година. Своевремено, за реставрација на саат кулата пред неколку години, во 2008 година, како донатор, иницијатива покажа и познат штипски бизнисмен. Тој понуди и 3,5 милиони денари, но проектот не се реализира. Штипјани ја знаат како саат кулата, а тоа е всушност бегова кула. Историјата укажува дека кулата била изградена од турски бег кој живеел во Штип, но неговото име не останало запишано. Тој ја направил кулата за да го заштити семејството во кризни времиња. На објектот имало и пушкарница и балкон. Еден век подоцна, на кулата бил поставен и часовник. Според првичниот проект од 2008 година, саат кулата требаше да се издигне за 11,80 метри, со што ќе ја добиеше својата првобитна висина од 29,65 метри. Дел од кулата бил урнат во 1934 година од тогашната власт. Според едни толкувања, уривањето било од безбедносни причини, додека според други, тоа било резултат на немирот кај пошироката околина од силното отчукување на часовникот.